Всеки има покушај. И не сум писмено, тој сум направил таков покушај. Вие се обидовте некого да повредите? Болам? Вие се обидовте некого да повредите или што? Да. Кого? Да, зна, ми беше, поќе не ми е. Ги нападнам, ми се подсмеваше, ми се закануваше. Кој не умриш, кој не онадиш, операции правев, то му беше цел. И ги нападнам шо има. Јаве, овие шо за полиција ваше викат. Добро са, ја нападнавте со секира. И што се случи сега? Што се случи кога нападнавте? Што? Ја утре малце. Каде? Што знам, раката не имам видено, не ќе не да ја гледаме, разбираш?